СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ денес со меѓусебни обвинувања за наводниот хаос во државата. СДСМ сметаат дека се случува брутална партизација на институциите и се спремни да се спротистават на тоа. ВМРО-ДПМНЕ пак бараат СДС да им се извинат на граѓаните за хаосот кој тие го направија за време на владеењето. Брутална партизација, брутално задолжување на земјата од сомнителни извори во огромни суми како никогаш досега, злоупотреба и политички реваншизам. Нема никаква грижа за граѓаните, грижа има само за себе, за партијата и за една мала група луѓе. Во такво сценарио единствен кој може да се спротистави е Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Рече Венко Филипче. Прво што треба да направи Венко Филипче, ако е доблесен, на средбите со граѓаните, место да им продава демагогија, да им се извини за општествениот, економски, социјален хаос кој го остави седумгодишното владеење на СДС, каде директен учесник беше и тој самиот, креаторот на проблемите. СДС не може да биде решение. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.